Кисела Вода важи за најстара општина во градот Скопје, која успешно расте, се развива, напредува веќе 57 години. Таа уште еднаш ќе потврди дека во континуитет се залага за концепт на модерна, актуелна, современа, флексибилна и функционална заедница. Дозволете ми да се потсетиме на дел од веќе успешно реализираните проекти во изминативе 4 години од страна на актуелниот градоначалник господинот Маријан Ѓорчев. Нова водоводна мрежа во населба Пинтија, нов водовод во село Усје, како и нова водоводна мрежа во местноста Порупи, село Драчево, реконструкција на водоводни мрежи во населба Црниче и Цветан Димов, собирање на отпадни и атмосферски води во населба Црниче, нова мрежа за атмосферски води во 11 Октомври, довршување на фекалната примарна и секундарна мрежа во населба и село Драчево, изградба на паркови Шопен, Македонија и Пушкин, изградба на нови спортски повеќенаменски игралишта во населба 11 Октомври, Пржино, 11 Октомври бараки и населба Пинтија, како и нови детски игралишта. Изградени се нови и реконструирани поважни улици низ целата општина. Но да не заборавиме дека исто така дел од веќе започнатите проекти ќе бидат финализирани токму во наредниот период, како на пример нов парк и споменик на бранителите од 2001-та во населба Драчево. Што се однесува до нашата програма, која ја изработивме јас и мојот тим, ќе потенцирам дека таа опфаќа широк спектар на проекти од различни карактери кои ќе го унапредат живеењето и дејствувањето на општината. Меѓу нив примерни се: Развој на индустриската зона на булевар Борис Трајковски. Втора фаза на проширување на булевар Борис Трајковски и добивање на модерно булеварско решение со четири сообраќајни ленти. Носење на детален урбанистички план во делот на индустриската зона на булевар Борис Трајковски. Донесување на детални урбанистички планови за населените места во општината. Заокружување на процесот на легализација на бесправно изградени објекти. Изградба, доработка и реконструкција на атмосферска и фекална канализација низ целата општина Кисела Вода. Создавање на нови работни места преку привлекување на домашни и странски инвестиции. По пат на јавно-приватно партнерство ќе се реконструира спортскиот центар Расадник, подобрување на постојната изградба на нова инфраструктура, изградба на репрезентативен објект кај сегашната руинирана фабрика за сапун Цветан Димов, реконструкција на културниот дом во село Драчево, изградба на нов културен центар во Кисела Вода, реконструкции, санации, асфалтирање и проширување на локалните улици и патишта низ општината и поплочување на павер елементи на тротоарите, изградба на нов училишен објект на Основно училиште Невена Ѓоргиева Дуња, изградба на нов објект на Основно училиште Рајко Жинзифов, отварање на детска градинка во продолжение на подрачното Основно училиште Рајко Жинзифов, проект на енергетска ефикасност во основните училишта и детските градинки, изградба на повеќенаменски спортски игралишта, како и реконструкција и оградување на постојните детски и спортски игралишта. Како општина, ќе се залагаме за заштита на негативните влијанија од современиот начин на живот врз почвата, водата и воздухот и континуирано ќе се работи на осовременување и одржување на постојните паркови и зелени површини, како и подигање на нови паркови и јавни зелени површини. Како општина, исто така ќе се залагаме за организирање на паркинг простори и организирање на сообраќајниот проток. Преку развивање на активностите на Здружението на пензионери и стари лица и отворање на клубови во месните заедници во општина Кисела Вода, ќе обезбедиме достоинствен живот на старите лица. Дел од проектите кои ќе се реализираат во општина Кисела Вода ќе бидат реализирани со поддршка на Владата на Република Македонија, а дел со поддршка на градот Скопје. Јас, Билјана Беличанец Алексиќ, заедно со својот тим, предводени од ВМРО-ДПМНЕ, пред се се обврзуваме дека во ниеден момент нема да заборавиме дека сме одбрани за да сме тука за своите граѓани и неуморно ќе работиме за своите граѓани, ставени во функција како сервис за нив, кој е должен да се грижи за успешен напредок, создавајќи дела со трајни вредности. Ете, така се сака Кисела Вода, со дела. Ви благодарам.